Денес беше последниот ден за газдите да се спасат од казни за неисплатените плати. Рокот им го одреди владата откако УJП во јавноста излезе со бројка од 413 компании кои до 4 август наместо на работниците владината помош поради пандемијата ја задржале за себе. Владата стои зад политиката: прво опомена, а потоа казна. Нашата цел е сите граѓани да ја добијат помошта што им следува. Ако некои фирми и покрај јавните опомени и притисок парите не ги уплатат, сите тие ќе одговараат пред законот. Се вели во владиниот став во врска со овој проблем. Од друга страна, од УJП велат дека и тие ќе останат доследни и дека нови анализи за плаќањето по овој основ ќе има и во идниот период, бидејќи досегашните се однесуваат на месеците март и април. Неплаќањето на владините пари се случува во стопанска криза која животниот стандард го руши до загрижувачко ниво. Состојбата е уште полоша во меѓувреме, бидејќи за само три месеци во источниот регион без работа останале рамно 1500 лица.